Gledači, dobar den. Pozdrav od Gradskog stadiona Voštip. Voće kuvanje za početok na ova sredba rekov. Osmino finale na Makedonski kup. Да видиме, да, додека Брегалница има шанса да шут на Стојанов и Георгиев го обрне овој удар. Во вториот Беласици сега може да се атакува кон голот на Беласица. Додев, убаво кон Ристенов и што промашува капитенот на Брегалница. На топката толку колку да ја префрли ногата и да отиде во гол аут. Убава 100% шанса за воство на Брегалница, кое што... Пред него е Митрев, Калановски се уште. Убава, како на таца, топка за Ивановски, лошо ја прифати, се уште топката ке него. И сега убава шанса Радојчич кон Калановски и да видиме. Најмеродавен е тој. Близо беше и следваше акцијата Мирчевски, Шоповски, убаво кон Ристенумов и Брегалница Беласица без голови 0:0. И кон Мирчевски, зад него го има Ацковски, фаулиран. Само за кого? Слободен удар изведен на првата стрелива, само во кратко при каква комбинација Милушев. Удар на Милушев и топката Додев. Е сепак Шоповски на во казниот простор обид за ножички и повторно обид и сепак се оди на проигрување. Център шут на втората статива, Марти Стојанов, лоша е западна. Или Поврст Ивановски или Дарко Стојанов. Сепак Ивановски на втората статива и прекрасен удар над голот. Остарува център шут, тука некаде на пеналтикот. Изблокира Ристенумов, од него доаѓа неголемата опасност и сега може за Брегалница. Обид на Бацковски, не сепак тоа е Додев, се решава на удар и на место е голман. Драги гледачи, еве се вклучуваме топко на време. Судијата Никола Костенчев даде знак за почеток на второто полувреме. Осми на финале Куп надпревар помеѓу екипи. Сигнализација од четвртиот судија Дејан Младеновски. Значи остануваат со Марти Стојанов не успева. Беласица организира нов напад. Во празно, нема офсайд, тука е голманот, неуспешни интервенција на Денковски, може да се Беласица дојде во воство и да, тоа е гол. Убава акција, брза. Редовите на Беласица и ја доведува својата екипа во воство од 1:0. Или Брегалница, Беласица, на противната страна нема никој, повторно со осемен Разбуски. Стигнува Георгиевски, обид за удар, шутири 0:1 во голови воство на Беласица со гол што го постигна да Силва во 50-та минута. Ацковски. Удар од далечини и крај гол. Се решава топката за малку профаќа крај. Се уште доси, води оваа топка Марти Стојанов. Убав центар шут на првата статива, боксува голот на гостите и сега Марти Стојанов организира нов напад. Убав удар од далечина крај топката, топката оди крај голот. Жение се изведува право пенали. Наумовски. Центар шут и ја подлез за стативата, но да се надеваме дека се е во ред со голманот на Белица, кој што до сега одличува се ја работи својата работа. Центар шут на првата статива, да видиме. Кудијан беше тоа, на два пати не успеа. Дали кјупати центар шут на првата статива. Кудијан, Марти Стојанов бие лошо го прави тоа. Напади Атаци кон голот.
Шоповски. Нема решение и едноставно. Каларовски. Дошо прво кон Любци Кудев, кој е во касениот простор. Центар шут не стигнува, што да прво со Брегалница. 5-2 во корнери, меѓутоа резултатски 0-1 воство на Беласица. Центар шут на првата статива и сврлена е топката пред голот на неговиот колега Георгиев. Центар шут и Георгиев, интервенција сигурен. Ја фаќа ова топка, што е сигурно. Сигурно е и секој момент очекуваме. Крај, да. Овој момент судијата Никола...